Христијан Мицкоски вели дека ВМРО ДПМН нема решение во овој момент како власта да ја принуди на предвремени избори. Тоа е неможно се додека ти имаат 61 пратеник, додаде Мицкоски. И морам да ви кажам отворено дека дали изборите ќе бидат ова есен или изборите ќе бидат на пролет редовни, месеци се во прашање. И ќе дојдат тие месеци, ќе поминат тие месеци и ќе дојдат изборите и тогаш веќе нема бегање. За дестиницијата Европска Унија и сегашниот политички ќорсокак, Мицкоски ја обвинува позицијата, посичувајќи ги имињата на Пендаровски, Ковачевски, Маричич и Османи. Ако сакате некоја работа да нема успешен крај, тогаш повикајте ги Пендаровски, Ковачевски, Маричич, Османи и останатите да испратат порака. Тогаш сигурно таа работа нема да има успешен крај. Па така и во овој случај. Така што овие луѓе се полни со манипулации, невистини, лаги, тие не се борат. Нити Македонија да влезе во Европска Унија, нити пак имаат план. Тие се виновници пошто го уништија процесот Македонија да биде дел од Европската Унија со тоа што прифатија нешто што никој нормален во оваа држава не го прифатија. Така што, ако сакаме на вистина да ја придвижиме Македонија кон Европската Унија, прво што треба, час поскоро вие да заменат.